Денес, 22 април, во услови на пандемија, со строго почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19, одбележан е патронот на касарната Јане Сандански во Штип. Во присуство на градоначалникот на Општина Штип Сашко Николов, војници и старешини, припадници на командите и единиците сместени во касарната, се одбележаа 106 години од смртта на Јане Сандански. Денес одбележуваме 106 години од смртта на нашиот истакнат македонски револуционер, војвода и раководител на македонската револуционерна организација од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, пиринскиот цар Јане Сандански, познат уште како и Сандан Паша и Старикот. Воедно денес го чествуваме и патронот на касарната, чие име со формирањето на македонската армија од април 92 година гордо го носи нашата касарна, а во градот под Исарот името на големиот револуционер и војвода е испишено и на таблата на Средното општинско медицинско училиште. Беше дел од одржаниот говор. Првиот човек на градот под Исарот исто така искористи прилика да го честита патрониот празник на касарната. Денеска сме овде во касарната Јане Сандански, каде што се слави патронот на оваа касарна, каде што честува пешадискиот батальон. Во оваа прилика би сакал да го честитам празникот на војниците во касарната Јане Сандански. Денес Република Северна Македонија е рамноправна членка на НАТО и е на прагот за добивање на датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Ова не значи само гаранција на нашата безбедност, стабилизирање на Балконот и регионот во поширока смисла, туку и подобрување на социоекономската состојба на сите наши граѓани, истакнаа во касарната.